Македонија повторпат одбројува до стартот на највозбудливата аутдор авантура наречена Алшар 2017. Веќе се е подготвено, патегите и за велосипедските и за планинарските тури се означени, подготвени и во одлична кондиција, а програмата веќе од поодамна е утврдена. Утпред неколку денови во продажба се пуштени и пакетите за учесниците кои што можат да се резервираат на tikveski.kg@gmail.com или на телефонскиот број, памтете, 070-911-912. Или 911-912. Како може би зничим убаво мотото на Алшар? Виш, убави маечки си добивме. Јас ти кажам дека препознатливо е ова лого, веќе ја мислам дека онака. Добри го сонцето, е, те, ја го сонцето. Ја го сонцето. Од позаде. Ето така. 9, 10 и 11 јуни ова 2017 година, што поубаво, мислам, поубав викенд од Алшар нема да може да победи. Да го представиме професорот Блажо Боев, веднаш до мене. Добар ден и добре ни дојдовте во нашата дневна соба, така сакаме да кажеме. Живко Гурев и Зорица Богданова. Ми се допаѓа атмосферата, тоа, така? Тоа го споменавте кога влеговте. Супер. Втора година поред се случува овој аутдор фестивал, можеме слободно да го кажеме, или случување, настан, не е важно. Како течат подготовките до сега и дали сте подготвени за нов Алшар? Еве го, пред два дена сме пред втора година поред, втора година и кај вас нагости, ви благодарим за поканата. Со секое време. Сега за сега се оди како што е планирано, значи подготовките се во завршна фаза, така да сме подготвени да ги пречекаме сите кои што сакаат да дојдат и да присуствуваат на овој настан. Да, ќе го поздравиме Дуле зад камерите и Лазе вели никако не смееме денеска без да се појаме со овие легитимни блузи кои што го знаеме. Ај Лазе да го поздравиме. Ајде поздрав и до нашиот Лазе од оправдани причини, дел од организацијата. Ако си во Пехчево посебно. Да. Професоре, пред голем предизвик повторно вела дека втора година треба да помине и третата веќе традиција станува. Јас најнапред би сакал да ви кажам голема благодарност за тоа што дадовте можност да проговориме за овој изворен спој на науката и на младоста и на авантурата. Бидејќи самата наука по своја дефиниција авантура во непознатото, овдека е во познатото. Алшар е исклучително познат локалитет во Република Македонија, еден од најекзотичните локалитети што постои и раритет од светски ранг. Самата иницијатива на младите од Кавадарци кои се здружени во Сдруженијето Тиквешки Точакџии ја прифатија ова изворена иницијатива минатата година да се организира еден ваков настан на овој локалитет, што би значило и поголема меѓународна и афирмација и промоција на овој и онака афирмиран објект во Република Македонија. Меѓутоа се надевам дека оваа идеја ќе помогне во насока на тоа да се развие екотуризмот и геотуризмот на овој дел на Република Македонија во спојот со науката и она што значи вредно што би на Република Македонија во делот на науката и научни истражувања. Би било добро да се спомене дека сите оние кои ќе дојдат на овој локалитет ќе имаат една исклучителна можност да ја видат таа природна лабораторија. Веќе гледаме и веќе гледаме, ова е природна лабораторија. Да кажеме, да. Природна лабораторија каде што се, да кажем, спроведува еден од најекзотичните проекти во европска и светската наука, тоа е проектот Лорекс, односно истражувањето на неутрината со потекло од сонцето во една природна, да кажеме, геохемиска средина како што е Алшар. Сонцето е исклучително важен сегмент во делот на живењето на планетата Земја. И затоа и мотото допри го сонцето. Затоа и мотото допри го сонцето, што значи дека тоа е најважното што ни постои во сонцевиот систем и во секој случај не е важно што се случува на него. Значи, овие се проекти кои работат на тоа да се истражат внатрешните состојби на Сонцето и да се изучат феномените во кои се генерира енергијата на Сонцето. Одлично. Одлично. Што да очекуваме како програма, може би, оваа година? Што ќе се случува? Рековме, има велосипедски тури, меѓутоа има и планинарски тури. Па, значи, минатата година беше дводневен настан, поради големиот интерес за повеќе дисциплини. Одлучивме оваа година да го прошириме и настанот да се одвива 3 дена. Така што во петок е првичното пристигнување на првите гости, тивка вечер со фолклорниот ансамбл Тиквеш од Кавадарци и потоа со тивка староградска музика со група Чардак. Тама да се успокоиме, да се адаптираме на атмосферата. Да се адаптираме, да уживаме вечерта, а од утре дента во сабота на 10 јуни очекуваат веќе малку поинтензивни активности. Тука се возење на стазите на Алшар, големата велосипедска стаза со крос мотори, со АТВ, со джипови кои сака. И поставување на кампот, на најголемиот дел од камперите доаѓаат токму во сабота и поставување на своите шатори, каде што ќе престојуваат наредните два дена. Додека во недела е и главниот настан, стартот на големата велосипедска
и големата планинарска тура, планинско трчање голема, значи имаме и потешки и полесни, речеме, значи за секој да може да учествува, Така. И повеќе спремни и некои што се помалку спремни, сака да упоштуваат духот на планината, духот на спортувањето, духот на сето ова што се случува таму за време на тој вик. Да. Кои е бенефитот и придобивките од во поглед на дестинациите кои што ќе ги посетиме овој пат, значи, повторно на Алшар, Живко? Неописливи предели, панорами, чист воздух. Гледаме. Само тоа еве се гледа тоа на снимките. Да. Значи, постои некоја магија во воздухот. Кожув планина е прекрасна планина со изобилува со природни богатства. Значи, треба да се доживее, колку и да се опишува, не може да се доволи таа атмосфера. Колку што слушнавме и викендот би требало да се погоди сончев и сув, дай така да се надеваме дека нема да врне. Би сакала од вака од женска гледна точка, Зуница, како ти го доживуваш Алшар и овој аутдор, нели? Возбуден исто како првиот пат и оваа година исто. Чекаме да стигне тој викенд наредниот. Со што конкретно ти се занимаваш? Или си јас со велосипедизам. Со велосипедизам. Да. Колку години Зуница веќе? Две години. Две години интензивно? Да, активно учествувам. Беше на минатото издание? Да, бев на големата тура. Е, колку ми интересира, бидејќи многу често гледачите и пријателите пред малите екрани знаат да кажат не можеме да се навасаме од толку многу спортски настани. Драго ние што ги нудиме. Да, еден момент е токму Алшар, меѓутоа и директна инклузија на жените во спортот и спортските активности. Да. Сакаме да ја кренеме секогаш, велиме свеста. Да. Колку мислиш што твој аспект, како би го дефинирал, речеме, спортот и жените заедно вклопени во едно? Има подем? Па... Неколку од машкиот рот, ама... Ама се случува, не че бидете тоа. Правам иницијатива, нели, да се... Да... Иницијатива повеќе од женскиот рот да се вклучат во велосипедизмот, планинарен, ќе асисти и сум планинар во планинарско друштво Орлот Кавадарци. Одлично. Во однос на гостите кои што доаѓаат, предпоставувам дека повеќето се од тие краишта, меѓутоа исто така верувам дека има од цела Македонија. Не, од цела Македонија, дури имаме и најави од соседните земји. И од нас, година, и минатата година имавме неколку гости од соседна Бугарија, мислам дека беа. Така да планираме со тек на време да дадеме меѓународен акцент на овој настан, што Одлично. Тоа полека се остварува. Професоре Блажо Боев, ќе видите дел? Да, да, секој случај, јас минатата година бев велосипедист. Или велосипедизам? Возам велосипед и тоа активно возам велосипед секој ден. Планинарски и офроуд и градско? Се. Се? Се возам. Јако годините може би не ми се такви, ама... Годините не прават разлика, верувајте ми. Години нема. Како ќе остане овој млад дух ако не се одржува тоа? Вие сте директен пример и за нас и за сите. Духот е единственото нешто што го прави човекот, сето друго е нешто друго. Се служува. Јас би сакал да оваа иницијатива која тргна минатата година, мислам дека ќе дочекам за неколку години да се уреди просторот на локалитетот Алшар во склопот на оваа сето што младите го тераат. И мислам дека можеби во некоја наредна година, после да кажем 5-6 години, некоја трката ќе помине и во јамите на Алшар, во уредувањето на просторот, што значи една голема ексклузивност во поглед на она што значи природно наследство на Република Македонија во промоцијата на неговото природно наследство и тоа нас се употребувано да кажем во делот на туризмот и на она што значи геотуризам. Така. Мислам дека времето кое доаѓа работи за оваа идеја и мислам дека е сега времето да се таа идеја поново актуализира до максимум за да можеме да влеземе во реализација на прекрасна идеја за отварање на еден да кажеме прекрасен локалитет кој има толку екзотични работи во него што може да се најдат и од аспект на науката и од она што значи поврзување на науката со младите и со авантурата. Да. Многу така. Добро што го споменавте, сега веднаш ми оди прашањето. Сега веќе Македонија ја посетуваат навистина голем број на туристи и спортисти по душа. Значи не е да работата да одиме во Скопје да ја посетиме само пештерата Врело на Матка или некои други нели познати локалитети, не знам, Кокино обсерваторија така натаму. Ова е одлична можност да се понуди на спортската мапа од Македонија за туристите бидејќи има многу луѓе кои што го обиколуваат светот со пешадија, со велосипедизм, тоа се некои нивни цели. А Алшар да биде дел од баш минатиот викенд за време на подготовките на теренските подготовки. Значи, во село Мрежичко наидовме на група од десетина туристи. Туристи, од кои што беа двајца со теренско возило, ги носат стварите на тие што возат велосипед, а три четворица преку Трибор, Витолиште и планираат да стигнат, не знам, некаде на Јадранското море. Значи, тргнати од Бугарија и одат по тие трансверзали низ планините, за да... Тоа е туристичкиот дух. Јас мислам дека горе на Трибор се сретнавме со австриец кој што од Јужна Америка цела Европа па поминува и значи тука се вкрстуваат тие патишта.
Јас сакам ова ако може многу добри статистики се ова. Да, да, да. 3000 над 3000 посетители, над 1000 учесници, ете го. Над 3000 литри спиено пиво, ова ми е интересно. Добре. И над 100 доделени подароци. Добро, пивото и велосипедизмот одат благодарение... заедно? Па, кога ќе се заврши со така, да се гаси жетта. Благодарение и на нашите спонзори, би сакал да ги спомнам во овој момент. Тука е фирмата Кожупченка и наше македонско пиво, кое што на крајот за сите учесници дава и подароци. Гратис пиење на пиво. Тука се исто подршка голема од општина Кавадарци. Би ги спомнале фирмата Витаминка, Дрексел Мајер од Кавадарци, најголемата фирма со најголем број вработени лица во цела Македонија, 5800 луѓе. Инел, фирмата, локален интернет и кабловски оператор. И Слога, Евросик осигурување и голем број други. Значи, ово да кажа факт дека имате подршката. Тоа е имаме подршката. Значи, голема подршка од... бизнис сектор од цела Македонија, но претежно од Кавадарци. Зошто кој начинот за пријавување на Алшар? Начинот за пријавување на број 070-911-912 и онлайн. Така. Што треба да направат пријавените, односно оние кои што сакаат да дојдат, се јавуваат и што се случува понатаму? Се јавуваат, значи се резервираат свој пакет со кој што добиваат маичка и цел пакет како што добиваат. Цел пакет, значи јадење, пиење во текот на целиот настан, значи се е тоа обезбедено, во недела, значи се е гратис добиваат со добивање на тој пакет и пакет производи од нашите спонзори и помагатели. Така. Еве. Делот да. Оние гаджети кои што се некако добро вклучени за да се издржи. Тоа ме интересира. А започнавте прва година, втора година, имаме напредок, се планира проширување на мапата, да речеме, за посета во иднина, да, поголеми километражи поминати со велосипед и пешадија. Уште оваа година значи ги оставивме истите патеки, така? Меѓутоа во иднина се планира да се прошират. И нови патеки, и по должина, и по тежина, и сосем нови терен, значи таму има неограничени можности во тој дел. Колку се должински патеките? Големата велосипедска со должина од околу 52 км, е со така, средно тешка, значи спаѓа во групата на потешки стази. Малата е со должина од околу 30 км, меѓутоа таа е лесна стаза. И и почетници, иако километрите не се малку, меѓутоа и почетници во велосипедизмот може без никаков проблем да ја извозам. Да. Меѓутоа треба само соодветна облека, спортска опрема и добар велосипед. И она што би сакал да го напоменам е дека ние како организатори, се што од наша страна во делот на теренски подготовки, чистење на камп, дезинфекција, дезинсекција, деретизација, колку е во рамките на можности, во нашите можности, сепак е фестивално отворено. Меѓутоа, секој учествува на собствена одговорност, е фестивално отворено, се одвива во диви предели. Така е. Минатата година се заврши најдобро, се надеваме дека и ова година така ќе биде, но ние како организатори се оградуваме во тој дел. Секој за себе одговара. Секој учествува на собствена одговорност. Кришката што уме надвор, во надворешни услови се подразбира дека може да се случи. Што и да се колку толку ризични, апелираме, значи секој да ужива во природата, меѓутоа внимателно, предпазливо да се движат и да уживаат. Што повеќе да не е трка и да се работи за рекреативно возење на тие. Само што да кажеме, започнува во петок во колку часот? Петок, значи после 16 часот, дента, после работа, нели кој може да. А завршува во? Во недела во 18:30 часот. Да, при крај само ме интересира. Колку мислите дека навистина веќе младите се директно вклучени во спортот со оглед на тоа дека сме во електронска ера, многу често знаеме да се подсетиме. Дали со на ваков начин навистина можеме да ги вклучиме младите, особено да бидат дел од такви спортски секојдневни активности? Па тоа е нашата цел. Значи гледам дека барам во Кавадарци и општо во цела Македонија станува некаков тренд, значи сите што повеќе и повеќе да излегуваат во природа и да уживаат во природата. Да ги тргнеме младите, не дека не треба да бидат пред компјутери, да бидат во текст со се што се случува, за да живееме во таа дигитална ера, меѓутоа да малку претенува. Од малку да уживаат во природата, да не ја заборават и за постојата таа природа. Кое што професор, имаме прекрасно. Да. Ви од ваша призма. Професорот нека ја има завршена реч. Како да кај? Еве, да го заокружиме разговорот, што она што вие би им го кажале на крај на нашите гледачи. Нема алтернатива во спортот. Вие може да измислите каква сакате алтернатива, меѓутоа нема да најдете. Најдоброто нешто може да се прави тоа е физичката активност, без која секако не се може и мислам дека ако дојдете на Алшар ќе видите што значи оваа иницијатива и што значи овие млади кои имаат енергија во себе, кои можат да го придвижат сето она што значи иднина за државата и мислам дека
е важно да се потражат оваквите акции не само во она што значи на Алша, него и било каде во Република Македонија. Мислам дека ова се иницијативи кои треба државата максимално да ги поддржува, да вложува пари во нив, да вложува енергија во нив, бидејќи едината на оваа држава се младите и ништо друго не останува. Апсолутно. Така. Осен, да, тиквешки, точаджи, ете така, што друго ќе се организира? Што друго ќе организира во текот, може би, на Осен Алшар? Имате некаква идеја, може би? Имаме во рамките на тиквешкиот гроздобер оваа година, трета година поред, значи е покана до сите. Исто организираме едно ревијално возење на велосипеди, мала лесна тура, пак со дегустација на наше македонско пиво и во тој предел. Повелете сите и вино во рамките на гроздоберот и вино се пие. Така да. Сите се поканети да учествуваат и да уживаат. Ви благодариме. Мислам тоа професорот Бујев Живко из Урица како дел од организацијата на Outdoor авантурата Алшар. Ви посакуваме навистина прекрасни три дена. Посакуваме многу гужва, да има многу народ и се поуспешни понатаму. Ви благодарам. Следната година очекуваме оваа година да дојдете. Сеутово ние пакетите ги имаме. Да знаете дека сериозно, ова секогаш велиме да, меѓутоа ако не успееме оваа година, следната трета да знаете. Не, оваа година мора да успее. Готово, добро. Оваа година немаме знање. Значи да се разбираме. Беше чест да ви имаме во студиото. Ви благодараме, се гледаме за следни прилики повторно. А Майли Сајрус ја слушаме. Майли Сајрус, па може би ретро хитот. Хит и Малибу.